Со одлука на менеджментот, почнувајќи од 1 септември, рудниците Бучим и Боровдол престануваат со работа. Во подолгото образложение за ваквиот чекор се наведува дека рудниците, како и сите останати компании, се погодени од енормниот пораст на цената на електричната енергија. Всушност, појаснуваат од компанијата, станува збор за реализирање на капиталните инвестиции и во наредниот период интензивно ќе се работи на модернизација на производниот процес во рудникот Бучим и отпочнување на инвестициско вложување во обновливи извори на енергија. Предстои целосна замена на флотомашините со нова опрема, која што е дизајнирана и изработена од светски реномираната компанија Metso Outek, со што рудникот Бучим ќе има најсофистицирана опрема за обработка на бакарна руда и производство на бакарен концентрат, изградба на фотонапонска централа за производство на електрична енергија, со што ќе се постигне намалување на зависноста од цената на електричната енергија на отворениот пазар. Стои меѓу другото во обраќањето до вработените. Во меѓувреме, иако не се потенцира колку долго ќе трае инвестицијскиот проект, дел од вработените ќе бидат ангажирани на одражување, а останатите ќе добиваат на доместок согласно Законот за работни односи. Ова значи дека вработените ќе добиваат 70% од нивните плати, кои според последните достапни податоци изнесуваат околу 500 евра. Иако се во ова дотука звучи добро, она што рударите ги става на мисла е неизвестноста за тоа кога би се вратиле на работа. До вчера беше секако што треба, но од денес сме загрижени, бидејќи да седиш дома и за тоа да земаш плата не е добро. Иако по повод празникот добивме и награди. Изјави загрижен рудар за телевизија Стар. Со исти дилеми се и од Синдикатот за енергетика и рударство, откаде најавија дека ситуацијата во овие два рудника будно ја следат. Ние као синдикат ја пратиме ситуацијата секојдневно и сме во постојан контакт со работодавачите, односно со предпоставените. Од нивна страна беше кажано дека ќе работат за изнаоѓање на проблемот за големата цена на електричната енергија, така што компанијата ќе вложи во фотоволтаици и мислиме дека во наредниот период ќе се стабилизира ситуацијата и рудникот ќе продолжи да работи без големи потешкоти. Според последните расположиви податоци за финансиското работење, Бучим остварил приход од 43,6 милиони евра и добивка од 13,5 милиони. Рудникот вработува 600 лица, а годишно преработува околу 40 000 тони бакарен концентрат.